40 години плаќаме здравство и жената 40, 80 години и све е со пари, се си плаќаме. Какво задоволство. Доктор доаѓа во 9 сат на работа. Ај што доаѓа во 9, па плус и касни. Која држава доктор работи од 9 сат до 2? И вика, мала ми е плата. Докторите на времето од 6, од 7, од 9 доаѓа. Се чека ли за закажување на преглед или за снимање? Се чека. Поготово за снимање, овде во државна по 2 месеца, по 3. Ако имаш пари, на приватно за 15 минути. Не сум неблагодарна. Мислам да извршено ми е све на време. А се чека долго време за да ви закажат преглед или снимање? Па, се чека, да. Да, чекав месец и пол за на пулмологија. Од тука, јас сум од Радовиш. Сега за сега сум задоволен оти ми излезеа брзо у сусрет, правих операција. Добро беше. Само малку ми имах проблеми со, кога дојдем со резултат, ме враќат некош назад, не ги допушчат резултат. Тоа ме нервираше малку, али се добро заврши до сега. Од операција сум задоволен, од доктор сум задоволен, што бе. Не сме баш многу задоволни. Многу се чека, термини нема. Што друго да ви кажам? Колку најмногу сте чекале за закажување на термин или за снимање? 2 месеци. Па за магнет, па не знам колку се чека. Може и 3-4 месеци. Или апаратот не работи, или нема место. А се случило ли некогаш да ве вратат? Воопшто да не ве примат во некоја од клиниките? Да, се случило. Ме вратиле. Зошто немам мој термин. Значи, со приоритетен упат не те примаат. Треба да најдеш мој термин, да ти најдат и да дојдеш на преглед. Колку сте задоволни од македонскиот здравствен систем? А во последно време нашиот здравствен систем со промената, со доаѓањето на новиот министер, многу се подобрува. Се гледаат очигледни промени, пошто во последната година и пол често сум во ова, а и претходно со години го знам овој здравствен систем, кој задните 15-тина години почна да оди надолу, во надолна линија. Но за среќа имаме човек сега кој го познава, го знае од внатре и доста се труди и доста прави. Се гледаат веќе подобрувања, што се надевам дека ќе продолжат и понатаму. Има добри доктори, све е супер. Само некогаш и ние луѓето не сме добри. Се сакаме одеднаш. Е, па не може. Луѓето мора да работат. Не сме еден. Е така. Ние старите сега мора да ги браниме докторите, ако не се они, што ќе правиме без нив? Добро, добро, се е добро. Тоа можеме само да кажеме. Многу чекање има со термини. Е, па добро, доктор, сега ќе... Ја чекам 2 години за очи, не гледам. Кај доктор Јана сум, сега ми се кажа. Години сум по лекари. Сега сум на онкологија. Примам терапија и тоа е. Ама тоа е здравство наше, нема друго. Добро е, како е, такво е. Тоа е. Ќе биде боле, подобро. А дали некогаш, еве, како онколошки пациент сте биле вратен од негде, каде не ви дадат помош? Не, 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 не. Нигде не сум вратен. Све сум завршил работа, кај што сум бил све. А дали долго време чекате за преглед или за снимање? Па за снимање компјутер чекам по месец дена. Тоа нерешено, иначе, па после уште 10-15 дена резултат, тоа чекам. А другото нема чекање таму од 1 сат. За преглед не, али за овие снимање, снимањето е многу бавно. Месец, па и више.